претстојните предвремени избори за градоначалник кои што се закажани за 13 декември годинава. Им го ограничува времето на кандидатите за градоначалник на општина Штип, откако ќе седнат во градоначалничките фотељи за неполна една година да ги остварат своите ветувања. Во контекст на тоа, денеска независниот кандидат Трајче Митев ја прикажа неговата кампања и неговите ветувања. Денеска се собравме овде во центарот на Штип да ја промовирам мојата програма. Мојата програма која е кратка и се состои од многу малку столбови, кои столбови сега ќе ги кажам, на кои најповеќе ќе поведам внимание ако дојдам до победа на овие избори. Како прво, најголемиот приоритет ќе биде замена на азбесните водоводни цевки кои се стари 50 години и поставување на канализација во целиот регион на општина Штип. Второ, реорганизирање на локалната самоуправа. Локалната самоуправа има буџет некаде за 2019 година 14 милиона и 700 илјади евра. И апсурдно е да се бара пари од буџетот на Република Македонија. И тука ќе има голема реорганизација внатрешна во локалната самоуправа. Трето, го поддржувам проектот за брана на река Отиња, кој е добар проект и долги години го поддржувам. Не поддржувам проектот за довод на вода, пивка вода од Кнежево или хидросистемот Злетовица. Тие се најглавните параметри кои јас ги имам во мојата програма, која не е многу голема и е прилагодена на времето, периодот за кој се избира еден градоначалник. Основните параметри по кои ќе се води Митев се ред и дисциплина во програмските работи и трошење на наменските средства. Наредните редовни избори на територијата на државата ќе се одржат на есен 2021 година.